мислам дека објаснувањето не ви држи. Од кој аспект? Велите, ќе земеме рамка ние сега со овој кредит и ќе ги употребуваме согласно потребите како ќе ни се наметнуваат врз основа на фактичката состојба која што ќе ја утврдуваме, дали ќе пристапиме со јавно-приватно партнерство, да донесете уште два, уште три, уште пет откупни центри, да можат краен ефект да имат земјоделците. Меѓутоа, фактот дека едно семејство кога се задолжува за стамбен кредит, се знае дека ова е за изградба на куќа или за купување на стан и се. Не можеме ние од овде да зборуваме дека се задолжуваме, ама не знаеме како ќе биде крајната цел. Мислам дека е несериозен пристапот во однос на тоа дека се задолжуваме во рамка од овие средства, а немаме јасен план како ќе се одвиват работите и уште еднаш потенцирам. Дај Боже да донесете уште пет вакви откупни центри, во се ви стоиме на располагање и секоја помош која што ќе ви биде потребна од законодавниот дом и лично што можеме да помогнеме, стоиме на оваа теза да можеме се со цел краен бенефит да почувствуваат земјоделците кои што и те како се измачени, а не им се вреднува трудот за тоа што го работат. Ви благодарам.